Токму така, тоа е релативно нова манифестација, трета година по ред. А идејата на општина Ново Село беше, бидејќи сме општина која вложуваме во развојот на руралниот туризам, значи на природната убавина Смоларски водопад да ја додадеме една културна манифестација, со што, значи, би направиле поголем дотур на посетители, односно пристап на туристи. И сите сме сведоци дека секоја година е оваа манифестација се попосетена и попосетена. Сакам да кажам дека оваа година е збогатена со една инфраструктурна инвестиција тука, значи, на самото плато. Имено се работи за одмор за рекреација и одмор за освежителни пијалоци, каде што сите туристи ќе може да ги посетат. Тоа е инвестиција која е во партнерство со Југоисточниот плански регион и општина Ново Село. Прекрасна инвестиција која нема да биде во својство само на денот на Смоларскиот костур, меѓутоа на секојдневните посетители, бидејќи пак веќе не мора да ги рекламирам уште еднаш, значи, Смоларските водопади веќе секојдневно се посетени од голем број на туристи.